Драги мои, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Urban Steel. Љубовта, довербата и благото како утеха или антистрес терапија се само дел од темите на кои вечерва ќе дискутираме со мојата вечерашна соговорничка, младата, амбициозна и успешна Зорица Блажевска или на јавноста позната како Зои Блаж. Освен тоа, ќе имате прилика во следниве 90 на минути да слушате и дерматолошки совети, совети за здрава и правилна исхрана, совети за нега на косата и кожата. Останете на Skynet и уживајте во се она што подготвивме за денес. Следува краток преглед на тоа што се гледате и веднаш потоа почнуваме со содржините. Според мене една урбана дама е дама која што си има свој стил, свој став, која што знае да се носи, која што секогаш добро изгледа и се труди за да биде се тоа така. Потребуваме радиобранови, со кои што исто така механички, со помош на радиобран ги отвараме и без оштетување на околното ткиво ги отвараме, значи цистичните акни, и секако Blue Light ласерот, да не го заборавам, кој што действува на тој начин што ги уништува самите бактерии, значи во акничните промени. Диабетот, поготово диабетот тип 2, е болест која комплетно може да се излекува. И многу пациенти во светот го потврдија тоа и потврдија дека единствен начин на излекување на диабетот тип 2 е здравиот животен стил, пред се здравиот начин на исхрана. Еден од проблемите кои ги имаат, речиси, сите луѓе без разлика на возраста, без разлика на полот, се акните. Токму затоа сме тука во доктор Анчевски да најдеме решение и солуција за овој проблем заедно со специјалист доктор Тања Буријаковска, дерматовенеролог, кој ќе ни одговори на некои од прашањата кои ни интересираат. Еве, најпрво би сакала да знам што се всушност акните и кога најчесто се јавуваат. Рековме без разлика на пол, без разлика на години, меѓутоа кој е период кога најчесто почнуваат да се појавуваат? Вака, акните представуваат една од најчестите дерматози, со право може се каже, поради која што пациентите бараат помош од дерматолог. Самото име пубертетски акни, нели? Се кажува дека период на нивно јавување тоа е пубертетот, значи некаде од 12 до 19 годишна возраст, и тоа почесто кај машките деца, иако во последно време честа е појавата на акни кај повозрастните после 25-30 година. Така, кои се најчестите причинители на акните, како резултат на што, освен кога е нели пубертетот во прашање, па тоа е веќе неминовно, кој помалку, кој повеќе, меѓутоа сите се соочуваат со овој проблем, што е тоа што ги причинува, како може да се спречи нивната појава? Вака, причините за појава на акните се многу бројни, значи тие поврзано действуваат. Прво ќе го спомнам генетскиот фактор, односно предиспозицијата за масна и проблематична кожа. Е, второ, тука настапува на сцена, нели, покаченото ниво, односно дејство на андрогените, односно машките хормони во периодот на пубертетот, кои што вршат стимулација на лојните жлези за зголемено тие да лачат. Па со самата стимулација на зголемено лачење и зголемено создавање на изумрени клетки, доаѓа до запушување на самите лојни, на каналите на лојните жлези, со што од оздола се создава една атмосфера без кислород, погодна за размножување на пропиони бактериум акнес. Тоа е бактерија која што исто така битен фактор во настанувањето на акните, посебно кај оние воспалени, значи форми на акни, со производството на голем број цитокини и медиатори. Тоа значи голем број на фактори действуваат по појавата, додека пак е возрастните, значи пациенти, како битен фактор освен стресот го спомнуваме и оној хормонален дисбаланс кој што настанува, дали тоа ќе биде во период на
на бременност или после тоа, или пак како резултат на синдром на полицистични јајници. Така, еве ги спомнавме причините, па најчесто акните пробуваат пред се да ги лечат дома. Значи со алтернативни помагала, креми и така натаму. Што според вас е најделотворно кога е лекувањето на акните во прашање? За да биде делотворно лекувањето, пристапот треба да биде комбиниран. И тој ќе се состои, значи, во терапија за дома, која што му ја препишуваме ние на пациентот и која што го контролираме од време на време, и во антиакне третмани, медицински третмани, кои што се спроведуваат во ординација и без кој што не може да се замисли лекувањето на акните, затоа што тие во голем процент придонесуваат, ја олеснуваат и придонесуваат за побрзо да се добие резултатот, значи, од лекувањето. Она терапија за дома која што ја даваме на пациентите се состои во препишување на медицинска козметика за соодветен тип или на кожа, масна, проблематична, нормална проблематична кожа, и која што се состои во препишување на одредени гелови за миење, креми кои што ќе се мачкаат, кои што содржат, односно се на база на локални ретиноиди, дали ќе биде на база на салицилна киселина, бензил пероксид или обошни киселини, потоа се даваат локални антибиотици кои што се мачкаат, дорека пак во зависност од тежината на клиничката слика, понекогаш даваме и системски антибиотици, најчесто од групата на тетрациклини или пак азитромицинот. И како лек кој што го чуваме за крај, односно за оние тешки форми на акни, или пак акни кои што предизвикуваат појава на изразити длабоки лузни, тоа е роакутанот, односно изотретиноинот, кој што исклучиво се дава под контрола на дерматолог. Така, значи во секој случај лекувањето на своја рака, односно без консултација со лекар-дерматолог. Јас би препорачала пациентите, значи, да дојдат да се консултираат со дерматолог, затоа што честопати они знаат да ја сгрешат, значи, изборот на козметика, знаат да ја сгрешат во однос на нивната кожа и честопати кожа. Да е така. Так. И честопати да употребат, значи, лекарства кои што не се баш за тој тип на акни, бидејќи различен тип на акни бара различен тип на ноќна крема. Е, сега тука, како што спомнав, антиакне третманите ни се многу битни, затоа што без нив многу поспоро би одел процесот на лекување. Тие вклучуваат, значи, оној класичен третман, парење, стискање, односно механичко чистење на лицето, кој што тука го комбинираме со кристален пилинг, односно микродермоабразија, со хемиски пилинг, кој што предизвикуваат ексфолијација, односно лупење на горни слоеви на клетки, на тој начин отварајќи ги самите цистични промени и доведувајќи ги на површината. Понатаму употребуваме радиобранови, со кои што исто така механички, со помош на радиобран ги отвараме и без оштетување на околното ткиво ги отвараме, значи, цистичните акни. И секако Blue Light ласерот, да не го заборавам, кој што действува на тој начин што ги уништува самите бактерии, значи, во акничните промени, благодарение на неговото фотоекситабилно дејство на порфирините, кои што се наоѓаат во самата бактерија и кои што кога ќе се активираат, создаваат слободни радикали кои го уништуваат самиот вид на бактерија. Така, значи, кон лекување на акните пристапувате пред се според типот на акната кој што вие го одредувате, меѓутоа дали постои и разлика кај лекувањето според возраст, дали кај оние кои се во пубертет, односно помладите, има различен пристап, различно лекување од колку кај повозрастните? Па не, во главном и лековите, значи, и методите се исти. Со тоа што поради тоа што често пати кај повозрастните хормоналниот дисбаланс ни е причина, значи, за појава на акните, ги праќаме овие пациенти на гинеколог, значи, да се прегледаат, да испитаат, да направат хормонален статус, да видат дали имаат цисти на јајници, и доколку имаме таква појава, во консултација со гинекологот се препишува хормонална терапија, која што може да се даде и кај помладите, значи, пациенти, доколку има проблем. Така, причинителите за појавата на акне ги спомнавме. Дали постои воопшто начин да се спречи нивна појава? Па да се спречи. Ние не можеме да делуваме на оние главни фактори, генетика, лачење на хормони во пубертетот. Не можеме ние да делуваме на тие фактори да ги спречиме да се случат. А она што може пациентот да направи е штом ќе почне појавата на акните, навремено да се јави на доктор за тој да му препише соодветна терапија со која што он ќе ги држи тие акни на некое, значи, ниво кога нема да се направат големи, значи, цистични промени кои што ќе доведат па до настанување на лузни понатака. Така, кога се лузните во прашање, дали навременото реагирање од страна на пациентот и дерматологот се разбира влие на спречување на појава на лузни? Дали доколку на време се излечат акните, нема да дојде до појава на лузни?
Па вака, лузните за жал се неизбежен проблем. Значи, колко и ние да се трудиме, ќе се појави некоја лузна од акните. Е сега, оно што можеме ние да направиме е да го превенираме настанувањето на длабоки лузни, значи да го избегнеме самата клиничка слика на акните да дојде до степен да се создадат големи цистични нодуларни акни, кои што дефинитивно оставаат атрофични лузни, значи како големи зломнатинки дупчиња на лицето. Меѓутоа, во секој случај има третмани за тоа, кои што па овозможуваат едно 80% до 90% измазнување на лузните, значи што е веќе висок процент во успехот на третманот. И тоа кај нас се спроведуваат паречиси сите, почнувајќи од кристален пилинг или микродермоабразија, кој што го користиме кај оние плитки лузни и е многу ефикасен кај нив. Потоа го имаме хемискиот пилинг, дали ќе биде тоа средно-длабок-длабок пилинг кај подлабоките лузни, кој што на хемиски начин пак делува и ги мазни, значи лузните од површината. Понатаму го имаме дермаролерот како една опција, кој што со нанесување на бројни микроубоди, значи трауми на самото лице, со помош на ролерче со бројни иглички, се стимулира кожата да одоздола самата создава колаген и еластин, па на тој начин одоздола ние ги пополнуваме, значи од длабочина па нагоре лузните. А од друг аспект се добива една рејувенација на лицето со измазнување, значи на тенките брчки. Понатаму друга метода е лазерското отстранување на лузни. Ние користиме пиксел RF технологијата, која што овозможува на еден начин аблативно со помош на радиобран, значи оштетување, односно излупување на горните слоеви на клетките, без при тоа да направи големо оштетување на околното ткиво, а одоздола стимулира пак создавање на нов колаген и еластин. Други методи ќе ги спомнам, тоа се мезотерапијата, каде што со помош на бројни витамини, минерали, биостимулативни состојки ја стимулираме кожата да си се обновува, па и најновата PRP, односно Platelet Rich Plasma метода, кај која што пак со собствените тромбоцити, кои што действуваат на еден начин како собствени матични клетки, нели, ние и помагаме на кожата самата да си се обнови. Значи, бројот на третмани кои што може да се применат за лекување на акните е навистина голем. Современата дерматологија носи добри вести за сите оние кои што веќе имаат се здобиле со лузни, меѓутоа за сите оние сепак препорачуваме навремено да реагираат во лекувањето на лузните и отстранувањето. Така. Многу ви благодарам за одвоеното време, се надевам дека бевме корисни за сите оние кои имаат ваков проблем. И јас се надевам, ви благодарам што не повикате во емисија.